Портпаролите на владата на нашата земја Душко Арсовски и Муамед Хоџа на денешната редовна пресконференција информираа за одлуките и заклучоците од 35-та владина седница и упатија апел до граѓаните за почитување на мерките и препараките за заштита од ширењето на коронавирусот. Исто така, изразувајќи сочувство во име на владата, портпаролите изразија сочувство до семејствата на загинатите во катастрофалниот земјотрес кој погоди Република Хрватска, информирајќи за одлуката на владата на Северна Македонија за итна финансиска помош во висина од 6 милиони денари за облажување на штетите од земјотресот. На редовната пресконференција беше информирано и за донесената одлука за дополнување на одлуката за отворање на посебна наменска сметка за лицата кои не ги ажурирале податоците до законски предвидениот рок. Заради тоа не се најдоа на листата за финансиска поддршка на граѓани со низок доход, корисници на пензија, корисници на право на социјална сигурност, на стари лица, млади лица, самохрани родители, деца без родители, родителска грижа, уметници и други кои што вршат дејност во културата, филмски работници и естрадни уметници. Беше информирано и дека според законот од извршителите не може да се наплатат долговите од отворените подсметки. Беше посочено дека проектираните 27 милиони евра ќе бидат доставени до сите категории граѓани опфатени со овој пакет економски мерки.